Според психолозите, граѓаните во Македонија се повеќе ја идентификувале потребата од нивната работа. За секое дисфункционално однесување, тие веќе почнувале да бараат стручен совет. Сето ова, од друга страна, пак се повеќе ја актуализирало идејата за институционализирање на улогата матичен психолог. Еден од основачите на Комората на психолози на Македонија, Јован Велески, и иницијатор на Законот за психолошка дејност, вели дека доколку се воведе матичен психолог, тој би требало да биде навистина професионалец. Здравствениот систем не предвидува матичен психолог, меѓутоа матичниот психолог би значило една голема обврска за оној со кој што ќе се занимава со таа дејност. Значи, бара една голема едукација, малтене да биде до нивото на лекарите, бидејќи тоа е одговорност и не може со едно површно образование, да речам, само факултетско, да се стекне со такво звање да биде матичен психолог. Комората на психолози на Македонија моментално ја спроведува иницијативата Денови на психологијата со слоганот "Одблиску со психолозите, ајде да зборуваме за", каде преку интерактивни презентации и панел дискусии се демистифицира улогата, функцијата и дејноста на психологот. Веќе почнаа да ги идентификуваат големиве предпријатија, потребите во човечки ресурси, потребите на психолог се со цел подобрено ментално здравје, а човек со подобрено ментално здравје автоматски имплицира и на подобар квалитет во однос на работата. Би требало секаде онам каде што имаме поголем број на луѓе да има психолог. Огромна помош од психолог имаат и голем број семејства кај нас. Проблемите со кои се соочувам македонското население, можам слободно да кажам дека е сепарациониот момент, тоест како да се сепарираме од примарното семејство, формирајќи го новото семејство. И многу е битно да луѓето научат дека може здраво да се сепарираат од примарните семејства и да останат во здрави и конструктивни односи. Дали новиот начин на живот со своите предизвици ќе ја институционализира дејноста матичен психолог и кај нас, останува да покаже времето.